Најдобрите ученици од Средното медицинско во Штип во соработка со Црвениот крст и Штипската полициска станица за безбедност во сообраќајот денеска изведоа методско показна вежба. Таа се реализираше на три локации во центарот на градот и беше поделена во три точки. Првата точка од методско показната вежба е сообраќајна незгода помеѓу автомобил и мотоцикл, каде имаме две повредени деца од мотоциклот и повреден возач и малолетно дете. Втората точка од методско показната вежба е повреден пешак на пешачки премин и третата точка е повреден велосипедист со повреда на страно тело. Несреќите не демнат секојдневно и од голема важност е неопходно да се знае правото и правилно пружање на првата помош. Бидејќи правилно дадена прва помош спасува живот. Симулацијата на сообраќајни незгоди и укажување на прва помош има повеќе цели. Да ја подигнеме свеста на возачите и на граѓаните на општините Штип и Карбинци и да и дадеме до знаење дека задолжителната опрема за прва помош незалудно треба да се носи во автомобилот, како и задолжителниот сигурносен триаголник, кои што некогаш може да спасат многу животи. Ова беше добра можност од полицијата да потсетат на законските обврски кои возачите ги имаат. Законските обврски за возачите или останати учесници во сообраќајот, кога наидуваат на сообраќајна незгода со повредени лица, се должни и имаат обврска согласно законските регулативи да укажат прва помош на повредените лица во сообраќајната незгода. Доколку ова возачите и останатите учесници во сообраќајот не го почитуваат, им следуваат глоби кои се пропишани со закон.